Dobro dojde v studiju za vajza filmski režiseri Darijan Pejovski, Vardan Tozija i jedan producent pomeđu njih, Robert Naskov. Govorime za filmskite honorari. Кога беше ова? Во декември уште, но при крајот на декември имаше информација дека филмските работници испратиле отворено писмо до владата. Вие лично го испративте подоцна како председател на Сдруженијето на филмските работници. Не, ова е сосема друга иницијатива. Добро. Апсолутно легитимна, која ја поддржува, меѓутоа Друштвото на филмски професионалци формално за уште за овој закон се обрати во јули месец, кога тој беше во крајната фаза на изготвување. Испративме писмо, секцијата на продуценти при друштвото реагираше и кажа на штетноста од одржување на ваков закон. Бевме известени дека законот е веќе донесен и дека не може да се реагира. Подоцна во крајот на месец ноември упативме уште едно формално писмо до Министерството за финансии, труд и социјала и до Министерството за култура, каде што образлагаме кои работи од законот би требало да се промена за да тој може евентуално да функционира. Добро. Вардан Тузија и Дарија Пејовски го подпишаа ова отворено писмо. Стоите вие за тоа писмо? Апсолутно, тоа е легитимен начин да се реагира. Да се реагира. Да. Кои се вашите аргументи? Зошто ја повикувате владата на со отворено протестно писмо да побарате да бидете изземени од даноците за новите даноци за хонорари до скоро 40%. Во принцип мислам дека проблемот е што хонорарен работник е стварно широк поим. Значи едно е хонорарот што работи 10-15 години, се не знам колку во некоја фирма и што искористува на неговите работодавец, а друго е хонорарот што одбрал така да живее едноставно, што неговата професија налага он да се бави со нереловна хонорарна работа, како на пример сликари, филмаџи, композитори и така натаму. Значи јас не можам да бидам вработен режисер, освен ако не работам во телевизија никоја. Јас сум одбрал да живеам како хонорарец и да взимам нередовни примања. Можам да имам 3 ангажмани во месецот, можам да имам еден во годината и тоа е ризик што сум го... Добро, но нема... Може би некој е принуден да биде хонорарец? Да, али тоа е друго. Зошто е тоа друго? Затоа што ние... Заради обштествените случувања, може би некој навистина е принуден, или новинарите, многу од голем дел од новинарите се принудени. Сакам да кажам, не може све да се стави во исти кош. И мислам дека... Зошто мислите дека треба да бидете изземени? Само заради ова? Па, например, да. Зашто да не? Сам, друга опција, сликар, например, не може да има редовен работен однос, така? Он одбрал така да живее. А човек што е работи во фирма како хонорарец, работи за тоа што нема избор, така? Да, односно не ќе да го вработи. Односно не ќе да го вработи. Да. Едноставно не е исто. Да, не е исто. Основното е тоа дека филмските професионалци основниот извор на средства им е хонорарот. Тоа не им е дополнителен. Да. Тоа сака да го каже Дарјан, ако добро го разбира. Да. Така да, ние не може да бидеме ставени во кош со тие што хонорари добиваат како дополнителен извор на средства за екзистенција. Но тоа е, единствениот аргумент? Не, тоа е еден од аргументите. Самиот филм е помалку екстремна работа. Сега знам дека звучи тоа без врска. Меѓутоа, тоа вклучува работно време од 15-16 сати дневно. Секој ден со еден слободен ден во неделата. И тоа се провлекува 2 или 3 месеци. Со такво работно време нема нормален човек кој што може да издржи секојдневна работа преку целата година или не дај Боже цел живот. Значи тоа е вонредна околност, секогаш филмот е инцидент и е некоја, мислам, тешка работа која што треба да се заврши. Сите стапуваат во таа работа како хонорарци, сите стапуваат како луѓе што се ангажирани на еден проект. Нема, не продолжуваат, тие после тоа се распуштаваат и одмора. Не е нормален работен однос, иначе секој, мислам, синдикат, секоја социјална служба... Немаме ние синдикат, единствено дружение. Не сметате дека е потребно да се направи синдикат? Па се разбира дека е тоа потребно, меѓутоа таа форма синдикална кога се работи за филмските професионалци малце е комплицирана кај нас да се изведе. Здружењето на Друштвото на филмски професионалци е единствено здружение од тој тип кој што се бори за правата на своите колеги, меѓутоа не на оној синдикален начин кој е познат во светот. Да, но е неопходна. Но е неопходна. Да, меѓутоа синдикална. Да, да. И треба да почнете да размислувате што велите, дали треба да почнете?
се разбира дека е тоа неопходно, да, во некоја разбира блиска идина, следна фаза се разбира дека друштво ќе треба да се трансформира во некој вид синдикат, меѓутоа се уште може би да биде одвоен од самото друштво и тоа е можно. Апсолутно, апсолутно, друштвото си се занимава со еден вид активности, синдикатот. Така е, а синдикатот е нешто што се занимава со тие синдикални права кои го засега до работникот, во случај филмскиот работник. Е, добро, и кои се другите аргументи кои ги споменавте? Ја не знам. Освен што сте имате посебен статус. Знаете што кога вие ќе изберете она што го зборуваше Даријан, кога вие ќе изберете да бидете хонорарец и на тој начин да ги остварувате својата екзистенција, тоа значи дека така сте се определиле и дека ваше право е како ќе го остварувате своето пензијско, социјално и здравствено осигурување. Таков пример има во светот. Апсолутно. И во регионот. Апсолутно и во регионот. Еве ние соработуваме со разни колеги од држави во блиски тука до нас и подалечни, ќе ја земам примерот на Хрватска, да, која што е нова членка на Унијата, каде што хонорарите се уплаќаат во бруто сума, во бруто износ. Понатаму тоа го плаќа, се разбира, работодавецот бруто износот, а понатаму што ангажираниот ќе прави со тие средства, тоа си е негово апсолутно право. Значи не мора работодавецот по сила на закон да ги уплаќа тие средства во единствениот пензијски фонд. Ангажираниот може тие средства да си ги уплаќа во било кој фонд штака и на тој начин да си го оствари некојаш правото на пензија. Да. И на тој начин да си го остварува и правото на здравствено осигурување, бидејќи може да се лечи и во приватните установи и да за тоа се разбере да си плаќа. Кај нас со законот ние сме приморани да средства да ги уплаќаме во единствениот пензијски фонд, кој што се разбира сам по себе неодржив. Како форма на собирање на средства неодржив, се распаѓа, ако не се распадне сега, ќе се распадне сигурно за неколку години, ова е еден начин да тоа се пополни, меѓутоа нема да го реши генерално проблемот. Ќе го реши проблемот може би краткотрено, краткорочно, апсолутно краткорочно, меѓутоа решенија што краткорочно ни носат некакви решенија нема да го решат долгорочни последици, а нема да го решат генералниот проблем. А во случајов сега им се одзема на тие што решиле хонорарно се занимаваат со оваа работа, им се одзема голем дел од процентот на нивната заработка. Тука се и сликарите, тука се останатите уметници, тука се преведувачите, тука се и сите тие што решили едноставно така да се издржаваат. Што само по себе е ризик, нели? Немате редовни примања. Апсолутно, што носи ризик, има и свој, разбира кога вие решили да бидете фриленсер, има и добри и лоши работи, бидете тоа е ваше право на избор. Да, да. Добро, што се последиците? Па, доколку биде наметнат законот, а законот е наметнат. Говориме во сегашна форма, а не во идна. Например, од 1. Јануари веќе стапува на сила. Да, оваа година се снимија неколку филмова многу краток временски период, мислам минатава веќе, 2014-та, баш ради овој закон, меѓу другото. Значи снимија 4 филма, сите избрзаа да ги снимаат, бидејќи, ако снима во 2015 година, огромен дел, огромен процент од буџетот на филмот, не планиран нормално, бидејќи не постоеше овој закон вани, ќе отиде на дополнителни давачки. Значи тие 35%. Тие пари се од Министерството за култура? Од агенцијата за филм. Значи вие аплицирате со одреден буџет, така? Сте аплицирале лани или пред две години и треба да снимате во 2015 и одеднаш имате трошок вие во филмот, што не е повеќе 10% како беше, него е 35%. Така. И продуцентот или ќе треба да им ги спушти хонорарите на тие што се ангажирани, или да скрати од друго место во филмот, така? Бидејќи парите се тие. И тоа значи тоа дека нема што да бидат квалитетните филмови? Што апсолутно значи ќе се штета на одрази на квалитетот. Апсолутно што иде на штета на квалитетот. Може да ги побара Министерството за култура назад парите? Не, не може да изгуби Министерството на култура. Тоа е удар на вашиот имидж, на вашата репутација. Тоа е ќе трпи филмот едноставно. Тоа е дополнителен проблем што се јавува со донесување на овој закон. Сите проекти што се донесени во изминатиот период не треба да полудат по овој закон, бидејќи тоа е ретроградно толкување на законот што е веќе донесен и стартува од 1.1.2015 година. Тие проекти се веќе прифатени со одреден буџет. Добро. Се потпишани договори или преддоговори со фондот, односно со агенцијата за филм, и се направени копродукциски договори со некои други држави. Да. Со некои дури и со Еру и Маш, како најголем европски фонд за финансирање на копродукција. И тој буџет е веќе нешто што е неменлива категорија. Ако ние почнуваме да го применуваме овој закон на тие проекти, ние се доведуваме проблем
И договорите што сме ги подпишале да не зборуваме ова што го значи како проблем Дарјан, дека некој ќе мора да се скрати. Добре, или од хонорарите на ангажираните, да. Или од сценографија, или од костим, или и тоа се одразува на платно, односно на квалитетот на филмот. Говоревте ли со министерката, имавте ли среба со министерката за култура и неко морам да кажам дека таа беше поканета на оваа дебата и јас не добив одговор. Требаше го да кажам на почетокот. Но мислам дека не само филмот, него и останатите дејности во културата се погодени од овој закон. Не, дали побаравте средба со министерката? Јас мислам дека овој закон, ја мислам дека овој закон не одговара воопшто на Министерството за култура, бидејќи ќе нив и ќе нив ќе се створат дополнителни средства што они ќе мора да ги платат. Бидејќи проектите што тие ги одобруваат, исто така ќе се зголемуваат за одреден процент. Или пак ќе мора да им ги намалуваат на хонорарите. Не само на учесниците во проектите што се од Македонија, туку и на странците. Така да тука има еден дополнителен проблем, што мислам дека во Министерството за култура апсолутно не им иде во прилог овој донесување на овој закон. Но сепак е донесен. Донесен, меѓутоа изворно они не се автори на овој закон. Они само мора да го спроведуваат. Законот го донесува Министерството за труд и социјала. Се разбира Министерството за финансии, она што најважно му е да се донесе овој закон ради прибрањето на сите средства. Не, законот е изгласан во парламент, да не во парламент. Да, меѓутоа секој закон си има носител, има ресорно министерство кое го носи. Во овој случај тоа не е Министерството за култура. Јас кога разговарав, не сум разговарал со министерката, него со одредени службеници во Министерството за култура, тие тврдат дека апсолутно на нив се створува проблем со донесувањето на овој закон. Бидејќи они носат странци во МОП, во театри, гостуваат луѓе, имаат дополнителни активности, нив представите, оперските, било како музичките, сценски, било кои манифестации им се зголемуваат со буџетот. Дори се вие како продуцент, колку би им дале на режисерите? Минус 40% данок? Апсолутно, апсолутно, да. Која, да. Свесни сте за, значи, за толкова ракавицата која ви ја фрла, 40% помал... Значи, ја не сум продуцент, јас сум носител на проект кој што доби пред две години пари од Филмскиот фонд на Република Македонија. Тој проект треба да го снимам сега во 2015, тие пари се доста ниски. Променете законот, зголемен е буџетот за дебитански филм, и меѓутоа ние го фативме на лош воз. Не е проблем. Сега тој филм подлегнува уште на помали. Значи, сам по себе мал буџетот. Сам по себе мал буџетот, се уште се скратува за 30%. Се скратува кај многу, ранливи групи на луѓе. Например, ја ќе треба да давам хонорари, снимам со малолетни деца. Тие хонорари, кои што сигурно ќе ги земам од социјално загрозени средини, зашто тоа ми треба, јас ќе им кратам 30% на тие деца, зашто нема може им се плати. Јас, продуцентот. 35%. Ете, и тие, значи, малолетни деца, односно родители, што би барале екзистенција во нешто као филм, колку и да е минимално тоа, сепак е добар инпут за на социјално семејство, значи нема ги добијат. Како ни никој од нас, како ни никој од филмските работници. Затоа како што... ни режисерот, како ни продуцентот, како и било кој друг. Така да јас кога тврдам дека 40% нема да му платам на ангажираниот во случај режисеров, ако работам например со Вардан, тоа значи и за себе, пошто и хонорарот и мене ми се скратува за тие 30%. Исто сме хонорарци. Така, да... Филмови се поготово нудар што во филмот 200.000 евра хонорарите секако се помали. Значи не може да земе ти хонорар, не знам, како директор на фотографија или како главна улога, не знам, во филм што кошта 200.000 евра и во филм што кошта 2 милиони евра, бидејќи снимачки, има помалце снимачки денови, буџетот помал, помала екипата и така натаму. Судови збори, ако било планирано 100, па ќе биде планирано 100, нема да биде планирано 135. Да. И плюс, има уште еден проблем, што не е конкретно врзан со филмот, меѓутоа, ние меѓу другото, во слободно време, кога не снимаме филмови, работиме реклами, например. Рекламни спотови, некои работат музички спотови и така натаму. Значи, се сомневам дека буџетите на рекламите ќе рипнат за 35%. Тоа не е базичен извор на екзистенција и нормално е дека ниједен клиент нема да се согласи. Значи, најголем дел од буџетите на тие реклами се базираат врз хонорарите, другото се ефективни пари. Сега, едно прашање околу што ќе се случува понатаму, кој ќе биде вашиот одговор? Например, професорскиот пленум најави непослушност доколку биде наметнат законот за државен испит и генерално законот за високо образование. Имате ли вие планови? Искрено не знам. Ќе наведнете главата заради тоа што наведната глава Савјани се сега ко не? Не. Сега ко не, тоа ни е нас основен извор на екзистенција, јам семејство, тоа го издржувам така да немам намера да подлегнам и да не се борам до крај за своите права.
Јас сега за сега и како продуцент и како претседател на друштвото реагирам онака како што мислам дека треба да се реагира. Прво со писма, ќе чекам одговор од надлежните институции да видам како они ќе одговорат за да можеме едноставно да најдеме. Сега не ви одговорија. До сега не ни одговорија, тоа беше. Колку време ќе чекате за одговор? Па сега законот почна да функционира пред десетина дена, така да ќе видиме како тој ќе функционира. Ја мислам дека воопшто ни самиот систем воопшто се не е припремен во моментов да овој закон почне да функционира. Каде ќе се исплатиат тие придонеси? Кој ќе ги исплаќа? Каде ќе се уплаќаат? Во ИП, во Министерството за финансии? Чекате да настане хаос? Хаос ќе настане секако. Добра. Хаос ќе настане секако и ќе мора да се реагира. Mm-hmm. Секако дека ние прво ќе се обратиме до нашето ресорно министерство, се обративме прво до агенцијата за филм. Зошто досега не се обративте? Се обративме до култура. Се обративме до култура. Не, кажате дека не сте имале средба никаква. Јас само реков дека не сум разговарал со министерката, али дека сум. Не можам да разберам зошто. Зошто не побаравте средба да го решите овој побарате да застане зад вас, да побарате да. Да, затоа што ми сметам дека прво треба се обратите формално со писмо за да писмото ви одговорат, а потоа за чекавте 6 месеци кога го пратите. Не, писмото е пратено на крај на ноември, ова писмо кај што се бара да се за конкретни работи. Но претходно пратевте. Во јули беше писмото за нешто сосема друго, што не беше во законот во донесување воопшто. Да, тогаш беше крај на јули кога законот се донесе, сите беа подмори, немаше никаква реакција, не може ни да се соберат двака колегите за да реагираат. Така да јас сум сигурен дека реакциите ќе се зголемат во наредниот период, ќе има поголем интензитет на реакцијата. Од наша страна, секако дека со министерката ќе разговараме, прво се обративме до агенцијата за филм, која е наша како се вика, тоа ресорна институција каде што со која што комуницираме, од таму најдуваме на добра реакција и сметам дека заедно со агенцијата за филм ќе излеземе кај Министерството за култура и ќе побараме и во министерството и кај премиерот ако треба се разбира да оваа дејност која што е многу поддржувана од оваа влада да биде иземена од овој закон. Ако биде иземена? Па не знам, после ќе смислиме некое друго решение. Немате смислено никакво решение? Па јас мислам дека... План Б немате? Па сега план Б во моментов додека не се исцрпат сите можни активности, институционални форми. Сметам дека така прво треба да се реагира, за да после може да се реагира и во институционално. Добро, што значи во институционално? Искрено немам поема, зашто не е в некоја... Не е професија без која што... Светот ќе застане. Мислите дека без уметноста светот може да живее? Не без уметноста, без филмот, значи не може да живее, меѓутоа може да обстане година или две, така. Се случувале такви тампон периоди кај што немало филм во Македонија. И вие со тоа би се согласиле? Не би се. Зошто не би се спротиставиле? Сакам да кажам, импактот кој што би го направиле со нешто некаква наша непослушност или некаков наш бојкот не е ист како импактот на новинари или професори или бидејќи станува збор за многу мал процент на луѓе, реално. Станува збор значи... за 200 луѓе кои што се опфатени од прилика со... Но, вакви писма пратија и писателите, така. И полен број на медиуци, така да, зашто тоа е писмо, дека... тоа е да, некаков неформален начин да се изрази да. Протест. Филмачиите, актерите, ликовните уметници, музичарите, конечно, целата уметничка фела прати писма. Зошто мислите дека сте сами? Не мислам дека сте сами. Дека уметничка не е важна? Тоа вие го кажете. Јас зборувам дека не е важна во одреден контекст и во одредено раздобје. Значи сега, еве ако сакате најискрено зборуваме, има поважни работи во уметноста, се случуваат поголеми турбуленции. Нашите проблеми, иако се големи за нас лично, значи лично сме многу погодени со тоа, не може да се стават на ист аршин, на ист кантар со проблемите кои што настануваат, кои што ги сведочиме во овој период. Мислам да се разбереме, граѓанска непослушност од филмаџи у држава и граѓанска непослушност од доктори или од професори не е исто баш, така? Значи... Не мора да значи. Не мора да значи дека би станало збор за граѓанска непослушност. Плюс ја не познам режисер што... За почеток може што да наржирате. Да снима филм. За почеток можете да марширате, да штрајкувате со плат, има различни форми каде можете да покажете своето... Не се разобрали ме, например. имаше митинг на кој што се придружија филмаџиите, апсолутно, тоа е една форма исто така на протест. На различни форми апсолутно, на протести. Апсолутно, да. Така да, јас се уште стојам на тоа дека ќе се истрпат сите овие институционални форми, може да разговараме за некој друг тип на реакција. Да. Докој што мислам дека нема да дојде, мислам дека ќе има разбирање
за промена на одреден дел од, од, од овој закон. Да бидете изземени. Да, биде, да, биде, да бидеме изземени. Дискриминирачки за... закон ќе биде тоа. Не, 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 не. Ја не зборувам да биде изземени, само да потоа мачи. Не, зборувам да се изземени, тоа е дискриминирачки. Па да, добро, за пензирите, ако ги трнеме во, во одреден дел од законот, имаше и некои други кои беа изземени, па тоа беше после трнато, бе изземени спортисти, бе изземени советници, не беше тоа предлог закон, тоа стоеше во еден дел од законот, па после се трна и направија промена. Така да, одреден тип на таков тип на, како се вика, на одделување, иземање, дискриминација не е добра за сите. Ја не мислам дека само филмаџиите треба да се, да, да се иземат од ова. Јас ги спомнав сите уметници и сите уметности кои ќе бидат офатени и засегнати со овој закон. И мора професори, и сите професори конечно, тука да. И преведувачите нели ги спомнавме претходно. Сметам дека во начинот на исплата на хонорарите треба суштествено да се променат работите. Да. Она што го кажав на почетокот дека околу платата во тој пензијскиот фонд што е суштина на овој закон, треба да се направат генерални промени. Значи во Чешка јас сум заработувал и со чешки колеги, таму донесуваат фактура и вие само им ја плаќате фактурата и со тоа што ја завршиле. Негова обрска потоа се придонесите и давачките кон државата. Тоа си е негов проблем, не е мој проблем да законски јас ги уплаќам во било кој фонд, во овој случај државниот. Тука е суштествениот проблем. Добро, ви благодарам што бе. Фали на вас.